Комбинирајќи удобност, луксуз и одлични теренски способности, Британците формираа посебен сегмент по кого лудува целата планета. Иако сѐ уште актуелниот Range Rover Sport изгледа свежо, JLR одлучи дека е време за замена. Како и со полуксузната верзија, дизајнот на новиот Range Rover Sport помина низ еволуција, а не револуција. Ако дизајнот на каросеријата можеби не е визуелно спектакуларен, тоа е платформата. Range Rover Sport како основа ја користи MLA Flex платформата, која значително ја подобри торзионата цврстина на возилото. Покрај тоа, меѓуоскиното растојание е зголемено за 75 милиметри, а со тоа и понудата на простор во кабината. За разлика од луксузниот Range Rover, Sport е повеќе ориентиран кон возачот и динамичното возење и поради тоа, меѓу другото, е поблизок до подлогата за 20 милиметри. Третата генерација на Range Rover Sport е полна со технолошки иновации и подобрувања. Целосно новата плагин хибридна единица комбинира линиски Ingenium со шест цилиндри, електричен мотор од 145 коњски сили и батерија од 38,2 киловат часови. Резултатот е вкупно 510 коњи, забрзување до 100 километри на час за 5,4 секунди и можно возење само на електрична енергија до 120 километри на час. Понудата на мотори ја комплетираат бензинските P400 и верзиите D300 и D350 со дизел мотори. За две години во флотата ќе биде додадена целосно електричната верзија. Врв на цивилната понуда на Range Rover Sport е 4,4 литрениот V8 Twin Turbo мотор со 530 коњски сили. За оние што не им е доволно, радосна вест е дека најсилниот рафинат SVR е веќе во подготовка и се очекува да испорачува 630 коњски сили. За внатрешноста, производителот тврди дека е уште потивка со помош на систем кој со звукот од звучниците ја покрива бучавата од моторот, ветерот и тркалата. Патниците ги пречекуваат висококвалитетни материјали, чиј избор е фокусиран на одржливоста. Секако, фината кожа сѐ уште е на списокот на опрема, но се користат и вегански материјали направени од рециклирани шишиња. Централниот повеќенаменски екран е 13,1 инчен и ја користи платформата за инфозабава JLR BR Pro, додека инструмент таблата има екрани со дијагонала од 13,7 инчи. Стандардната опрема ја вклучува новоразвиената динамична воздушна суспензија, која за прв пат е опремена со прилагодлив волумен. Таа веднаш мобилизира адекватна програма според карактеристиките на подлогата, а информациите ги добива преку системот за навигацијата. Адаптибилната шасија Dynamic 2 го проверува теренот 500 пати во секунда и на тој начин обезбедува импулси за оптимално поставување на амортизерите. Првите испораки на новите Range Rover Sport се очекуваат во септември оваа година. Најавената цена на пазарите на Европската Унија се движи од 93 до 142,5 илјади евра.